Еве, официјално отворивме првата ски стаза во ски центарот Михајлово со името Македонија. Оваа ски стаза се наоѓа на 1300 метра надморска висина, завршува на 1400, со должина отприлика 400 метри. Покрај стазава имаме содржина за помладите дечиња во делот на рекреација со вртелашки, со реквизити за снег. Имаме лента од 120 метра, кај што најмладите ќе се обучуваат и ќе се качуваат на иста лента за да научат да скијат. Општина Кавадарци си зема обврска да ја прими стазава, да ја одржава и во основното и средното образование преку програмата за физичко образование, учениците од општина Кавадарци ќе имаат бесплатно учење за скијање и бесплатно скијање во делот на учебната година и учебната програма. Исто така сакам да потенцирам, да кажам дека оваа локација не е случајна. Локацијата е уште од 1918 година изградено детско одморалиште Михајлово, кое што е на воздушна бања и до сега се користеше само през летните периоди, пошто немаше зимни содржини. Од оваа година ќе имаме зимни содржини, ќе бидеме впишани како град во делот на ски стаза, ски зона, каде што можат пред се нашите најмлади да тука рекреираат и нормално со нивните родители да уживаат во оваа природа, на чист воздух и да се тргнеме од она секојдневие, од социјални мрежи, од сето друго, за да на некој начин градиме поздрава нација. Јас сакам да заблагодарам прво на премиерот, кој што еве првиот ден од годината токму го одвои за овој настан, кој што ми е многу чест и задоволство за оваа стаза која што ја имаме во општина Кавадарци. Импресиите се на наша страна и мислам дека сите општини кои што имаат благодет од природата треба на свој начин да го искористат, како што еве општина Кавадарци успеа оваа локација, дел од кожув, да го искористи за ски стаза. Продолжуваме и понатаки, проектот е развоен во соработка со владата и во соработка со можностите на самата општина. Во план е во наредните 4 до 5 години да се подобри и инфраструктурата на оваа локација, меѓутоа и да се изградат уште две стази кои се проектирани со по 2 километра на 1800 метра, а да се спуштат на 1300. Така да мислам дека на овој дел од Македонија фалеше една ваква работа, една стаза, ски центар кој што ќе користи во интерес на сите жители во Република Македонија. Првиот ден во новата година сме овде во Кавадарци. Му честитам на градоначалникот за навистина овој прекрасен објект, оваа ски стаза. Дозволете ми да се заблагодарам и на сите оние општествено одговорни компании кои што учествуваа во изградбата на новаа стаза. Ова е исклучително голема можност за Кавадарчани, но не и само за Кавадарчани, туку од сите краеви на државата да дојдат да уживаат во овие прекрасни природни убавини, да се рекреираат и навистина би сакал ова да биде еден почеток само, а понатаму уште повеќе да се развива и самото место и самиот регион, затоа што навистина самата планина и сето ова кое што е околу оваа ски стаза претставува нешто што претставува природна реткост. Така што уште еднашка, еве, да не должам, кажа градоначалникот се, дозволете ми да му честитам на него, да им честитам на сите оние кои што ја поддржуваат работата, на пратениците од Македонскиот парламент, членовите на македонската влада, советниците, администрацијата во општина Кавадарци, општествено одговорните компании, сите буквално кои што придонесуваат со својот ангажман во тоа да Кавадарци како општина навистина претставува едно прекрасно место за живеење. Ние како влада и во иднина ќе продолжиме да помагаме. Сега веќе во февруари ќе биде објавен и новиот повик до општините за да аплицираат со нови проекти кои што ќе бидат финансирани од страна на владата. Така што заеднички кога се работи, успехот е тука. Уште еднашка честитки и со лесно нека се користи и со убаво да се користи оваа ски стаза. И среќна нова година и од мене. Имам чест и задоволство во името на Комерцијална банка да присуствувам на отварањето на скијачкиот центар Михајлово и да му посакам успешна работа и развој. Ние, согласно нашата деловно мото „Создаваме вредности“, го препознавме општествената вредност на овој проект и ја поддржавме со нашата донација. Донацијата е дел од нашата стратегија за поддршка на образованието и на спортот. И посебно сме горди со секој проект со кој што проектираме и генерираме здрави навики и спортски дух, пред се кај младите. Љубителите на планината и природата од Кавадарци ја знаат убавината на Кожув планина. Се надеваме дека проектот и скијачкиот центар Михајлово ќе привлече многу нови посетители и ќе придонесе за нејзина промоција и републичка.